Обилните дождови кои ја зафатија државата придонесоа за излевање на одредени водни текови во западниот и југозападниот дел. Истокот засега безбеден. Надлежните истакнуваат дека нема критични точки за поплавување во околните населени места. Во нашето подрачје за действување ние немаме ниту една кризна точка. Брана Градче е уште отпразна, брана Калиманци, значи, може да акумулира уште 100 милиона метри кубни вода, Пишичка брана е отпразна, значи, Злетовска брана, Кнежево отпразна, значи нема од каде да нападнат некои големи количини на вода. Капацитетот на брана Калиманци од 120 милиони метри кубни вода е исполнет со само 15 милиони. Значи, моментално во брана Калиманци има 15 милиона метри кубни вода. На 21 септември со завршување на наводнителната сезона завршивме со 6 милиона метри кубни вода, значи од 21 септември до сега има влезено околу 9 милиона метри кубни вода. Од мај годинава до сега, брана Калиманци во моментов го има најголемиот доток на вода. Моменталниот доток во брана Калиманци фактички од 1 мај до сега е најголем дотокот, дотокот е 8 метри кубни вода во секунда. Надлежните продолжуваат со следење на водостоите и предупредуваат дека при продолжување на обилните врнежи ќе се преземат сите потребни мерки за заштита на населението и инфраструктурата.